телевизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столена Умов и компанија. Мачо и Мартин или Гега, како сакаш ти? Подобро е Гега. Микрофонот. Во секој случај подобро е Гега. Подобро е Гега. Комплицирана политичка ситуација имаме, изборите по синокешното одбивање на ДУИ и ДПА да делегираат членови на избирачките одбори дефинитивно пропаѓаат. Се преговара интензивно на најразлични нивоа, секој со секого, сите меѓу себе и сите со странците. Информациите горе-долу ви се познати, како што и прогнозиравме, камен на сопнување е аболицијата и владата. Се спекулира дека ВМРО ДПМН дава се, ама не и аболицијата, а СДСМ и големите партии не сакаат да смислат експертска влада за да не бидат некои други нови клинци врз кои ќе немаат контрола. Дечки кои може да се наметнат како фактор за кратко време, ако работат на реформи на приве и ако покажат интегритет и самостојност за државните интереси. Тето во денес представува размен економски обществен модерен центар во Полошката Котлина. Средина во која местото под исто небо го делат македонци, албанци, турци, роми и други етникуми со сите свои препознатливи културни и верски печати. Но со единствен заеднички печат. Тетовска душа. Тетовчани са табиетли луѓи, биле табиетли и парано, табиетли и сега. Ја мислим да се тетовци најгостољубив народ, може да не кажам у Македонија, туку и у Балканот. Ја го љубим Тетово зашто туе ми е срцето. Вели во својата песна која стана химна на Тетово во модерно време, Дарко Гановски. На вас туку и на вашите деца, внуци, прекарот ќе им биде советник. Вие пет мандати сте советник. Да. Вие сте како Тито Петковски, Андов и Дзинго во парламенту, што беа. Не може би они се помалку од мене, не знам. Може и помалку да сте. Зашто не може би уште некој мандат? Како ви успеа пет пати да видите? Па вака со помош... Со ВМРО ДПМНЕ, па после со народна. Два пати со ВМРО ДПМНЕ, три пати со ВМРО народна. Значи сам против граѓаните. Против партиите, заедно со граѓаните. Јас како мал поток, против четири големи реки во Тетово, ДУИ, ДПА, ВМРО и СДСМ, со помош на граѓаните, ете така пет мандати. Малку по малку. Тоа, кога ќе се каже советник, кого советувате? Кога ќе слушам јас советник, ме асоцира на македонски народни приказни, кога царот го вика советнику. Нешто, како му доаѓа тоа? Порано беа одборници, така сега се советници. Да, порано одборници, така е. Јас се прашувам кого советуваме, ама се помалку има за советување и се помалку може да советуваме во овие услови политички како што се сега. Имавме една дебата со Георгиевски. Неко колеги, меѓу другото, кажа дека ВМРО народна е како вистинско бюро за вработување. Вели, сите што се значенија кај нас, веднаш добија работа од ВМРО ДПМН. Па, Александар Георгиев, Спире Ристоцки и уште некој други сега не ми текнува. Но. Георгиевски набра уште десетина. Но. Тука се случува истото во Тетово? Истото, па затоа и го кажам. Кој сака да постигне некоја позиција политичка, да стегне некој политички углед, најдобро е да го видат со мене. На неколку пресконференции да се дружи на кафе. Значи со Драган, ако го видат на кафич, го вработува тамо. Сега Зејнет на Драган Давидовски, сега Зејнет, че ти ќе постанеш нешто на... Мартин, ти си невработен, од утре да се дружиш со... Можеш, не ми одмах да дојдеш со... Тоа убави места. Најубавите во Тетовција, да не ги кажам... Телеком, пошта... Раководители на сектори, директори на училишта, УЈПА... Интересно. Рековме за екологијата, тоа ваша специјалност. Ако толку се трудите, толку активно се вложувате во таа област, може некој ќе ви каже, доста не ме брани. Колку повеќе се вложувате, Тетово се позагаден и позагаден. Па Тетово е најзагаден град во Европа. Едва ја изчистивме депонијата во минатиот состав на Советот и ја префрливме некаде зад Гостивар, никна нова депонија. Значи, Тетово има страшен голем проблем со депонијата и тешко некој дека може ќе се справи. Нема теорија без помош на пошироката заедница, да кажем вака. Значи, без помош на државата, тешко. И Тетово, што ни се навикнати да се дишат више воздух. За нас, знаете што е страшно и опасно. Ако најдеме на чист воздух некаде, тогаш лупнува обратно. Медо твитна вака. Ич не го бива Жерновски за градоначалник, а толку многу народ е спремен да му помогне да ги исполни неговите предизборни ветувања бесплатно. Ова е твит. Инако разговаравте и ова ќе убаво ќе се некогаш и сега. Султан премиер, паша
министер, Бек заменив министер, Ага пратеник, кмет градоначалник. Се убаво стокмено и околу тоа малку слушнав пред, кога разговаравте со Гавровски, колто околу градоначалници, ветувањата ни или предизборни, колку се смешни, дали? Да. Ветувањата се огромни, остварувањата са далеко од тоа, испод секој ниво. Тоа е нашиот човек, тоа е нашата држава и, на жалост, додека не дојдат млади генерации, тоа е. Знаеш дека 4 градоначалници си сменил како новинар или повеќе? Малко е чудно и треба да се објасни за публикава ова, бидејќи Македонија не постои 25 години, а ние по 4 или 5 мандата поминавме, бидејќи имало избори. Пак и нас се случува и на секој 2 години. Да, секој 2 години да имаме избори, па затоа стареете со тие градоначалници, со советници, со тие чуда. Како новинар имаше проблеми? Која како? Некојаш да. Ама интересно е дека последно време имаме повеќе проблеми. Интересно. Што место да повеќе идеме кон... да напредуваме? Не, никако. Ние када идеме назад. Што повеќе идеме кон демократија, да кажеме така, ние се повеќе проблеми имаме. Толку повеќе се лутат градоначалниците? Не директно до градоначалниците, значи нешто се затвара кругот на информации. Се позатворени се, се подцентрализирани се. Ќе бараш од некој сектор, од општина да ти... Се парадокс, сите имаат служби за односи со јавноста. Па асистенти, па портпароли. Колку повеќе луѓе имаат, толку помалку информации истекуваат. Толку помалку информации, бидејќи ако ти треба информација од X директор на сектор во општина, ќе треба да бараш во PR, па тие да наредат дали може или не може, значи скоро ќе сите... Трае... една недела. Во тето, ќе зедеш на улица, предпоставам, секој за кого што пишуваш може да го стретнеш. Во Скопје, поголем град, може да пишуваш за некои теми така, повселенски, никој да не стретнеш од тие за кои што пишуваш. Мислам дека у Тетово е по-добро, бидејќи иако стретуваш секого у Тетово, знаеш од кого што можеш да очекуваш. А од Скопје, богами, од Метрополи, па и не знаеш од кого што можеш да очекуваш. Што е тоа што би очекувало некога? Па се знае, тоа што се слушува повеќе на новинарите. Има закани, има претења, има... Шлемов да ти го подарам. Би не требало тоа, како што доаѓа времево, па може би и панцир би не требало, дека не само шлем. Господине Бримански, директно прашање за вас. Го тужевте вечер затоа што напишале наслов Кличко не успеа еден циган или цигано да го победи, дебелиот така? Циган. Дебелиот циган. Ако тргнете така, ке треба и Росана да ја тужите. Она има една песна, свири ми, брате цигане. Се лутите само официјално во јавност нешто кој се напише во медиумите, по нека дебата, ако некој ви нарече циган, а не ром, приватно ако некој ви каже циган, се лутите? Зашто ми каже? Зашто веќе кога и тоа е кажено, мислам дека е уште дилјел дел... Јас сум зав, ако ми речат цинцар, не се лутам. Ма добро, сега, видите, ако направим споредна меѓу цинцар и циган, има голема разлика. Вие знаете дека тоа беше една од поентите зашто се смени името циган да се стави рома на Конгресот 1982 година. Затоа што западните земји, конкретно Германија, Полска, Чешка, многу лошо звучат за тога циганите, джипси, кои вршеле кражби, тепачки и мотодел, затоа што секогаш ги земат негативните работи, ги покажуваат на ромите. Никогаш не излегува некој да каже кои се позитивните работи, кој е напредокот на ромите. Не се сите роми исти, не се сите прсти еднакви. Има една дебата последниве денови, се појавили нови опозиционери, знаете, нели? Има интересни интервјуа пред една-две недели, има колумни, има изјави, Манчевски, Владко Стефановски, Венко Андоновски го нападна. Предниша тука во тие напади новинарот Бранко Геровски и професорот Фрчковски. Значи, за правоборци сега што се прават цело време, соработувале, ја користеле власта, и сега, кога виделе дека паѓаат овие од власта, се појавиле со своја изјава, со свој став, со своја критика. Геровски не ги сака баш премногу тие. Професорот Спасов му одговори:
ако Тито така правеше 45-та, ако ги бркаше сите што 44-та, 45-та на крајот од војната се пријавиат, немаше никој да ја добие војната. Ова ме прашувам затоа што и вие на некој начин сте дел од тие што ви критикува Геровски. Зошто? Затоа што вие бевте коалиционен партнер на Гуревски. Лоша проценка направивте, па се излеговте од коалиција или ве избрка од коалиција, па мораше после од зорт да станете опозиционер. Не. Бевте и функционер, имавте функција од Гуревски до вие. Не, бевте... вака се... Вака... Директор на некоја агенција. Вака, значи, јас бев директор за Центарот на Азил по Македонија, што е отворено. Прв директор и бидејќи тој центар почнав ја да го градим уште 2002 година кога бев заменик министер за труд и социјална политика со парите од Европска унија кои беа дадени, кои беше една од обврските на Македонија да направи азил центар затоа што да добие безвизен режим во Република Македонија. Таа проблематика никој не ја знаеше баш најдобро. Јас во да изборите бев со СДСМ, Социјалдемократскиот сојуз. И изгубивме на Социјалдемократскиот сојуз и бев од една страна изигран од тогашниот лидер на СДСМ, не Бранко Црвенковски, не знам кој беше, дали Шакеринска или Вучковски, беше, не сеќавам. И јас останав без ништо така. А Бранко Црвенковски на што ве асоцира? А Бранко Црвенковски на што ме асоцира? Па еден политичар, искусен, квалитетен, храбар. Ке ви се налоти заев сега? Нема врска, видите, ние сме коалиција, тука нема мислењето јасно. Ако ме прашуват и за заев ќе ви кажам. На заев треба да му се даде орден за Република Македонија, за ова што ги обија бомби. Која му е слабата страна? Мислам дека заев е доста коректен, слаба страна нема, може ги испитува сите коалицијни партнери и делот неговите околу него што се. Иначе Заев е коректен политичар, за мене искрено кажано. Кој е по-добар? Коалицијни партнери. Црвенковски или Заев? Во делот на комуникацији по-добар е Заев. За Груевски нема потреба да прашам. Човек што сака нешто да измени од почеток, нешто да направи, да измени историјата на Македонија, да не ги признава НОП и така натаму. Што ќе каже Амди Барам, ако го прашам, на што ве асоцира Самка и Бримански? Тоа сакам да го прашам, на што го асоцира кога... Е, ако прашате, ако... ќе ви кажем јас лично, страф, ништо друго. Само од мене се праша, од никого друго. Сендвич, на што ве асоцира? Сендвич. Сендвич, тоа е... Одам да измисли на работа. Не, во актуалната ситуација ве асоцира нешто, не? Кока-кола на Амди Берам ве асоцира, така, или обрата. Ја еднаш кажав и во 2011 година ја ги победив во Шитори, ако гледаме, пет партии напре мене. Значи, тука беа пет партии ромски, Ожата, син му градоначалник и на пазар од газата, 7-8 души на еден. Ја добив 2700 гласа. Уште малку време ни остана, тука продолжуваме со Зоран Маджарски. Социјални кажи. Стоја да ти кажам само една работа, дека малку се почувствував како гостиварец, морам да ти го кажам и тоа, инфериорно. Затоа што тетовци ме фале. А добро. Редко тоа, а? Твитерот е на моја страна, така да Хан Соло еве вака нешто твитнал. Денес од работа до ГТЦ налетав на 15-ти на познати луѓе. Со сите, здраво, живо, шопреш. Кога градоначалник се из понаосечав. Пази го зборот, из понаосечав. Чуваме, убаво е да си градоначалник, веројатно. Емилито, во Ресен се спорни 890 гласачи и ќе се проверуваат на терен. Со колку гласови разлика победи сегашниот градоначалник во Ресен? 70? Знаме ме може да вако победа. Баше некој во идрома таму. Така, и Петар Бебе баш на хаштагот Ноќен на Експрес не подсети на нешто и ова ветивме дека ќе го ретвитаме во живо. Епа, ги премам вака сега некако изгледа дека е со охридски некој акцент. Епа, кај што сме кај градоначалниците, нас во Охрид
хирургов моментално не оперира со диагноза кружни тек, кај му текна стаде. Аха. Шо, кружни текови, а вам велат дека кружни текови ги измислили баш во Тетово? Во Тетово? Да. Мислам дека има на други места. Не, не, не. Првиот вака локален кружен тек почна Тетово, кај стадионот. И пота гостиварскиот градоначалник Бејта фати кружни текови да прави секаде. Па после во Скопје вас чекала работа, или? Чуј, само да ти кажам ова. Која е приказката сега со ова? Со кружни текови во маливе градови. И рекла да престане да прави кружни текови затоа што во гостивар не ќе може да се полага за автошкола и за дозвола, бидејќи ќе нема семафор. Ете, тоа е. Имаме ли препораки како најлесно да станеш градоначалник? Да го кажеме примерот со Исланд, значи не мора се да биде како кај нас, може и обратно, односно може со некоја антикампања да правиш се обратно од тоа што го прават оние што се мејнстрим партии, мејнстрим кандидати. Во Рейкјавик како победил тој градоначалникот? Па еве го. Значи Јан Гнар е градоначалник на Рейкјавик, главниот град на Исланд, но тој не е обичен политичар. Никогаш не одел на факултет, бил такси возач и свирил во локален бенд. Работел и како комичар и како актер. Кога во 2009 пропаднале неколку исландски банки и луѓето останале без пензија, Гнар со помош на неговата заштеда и од заштедата другарите ја основал партијата Најдобра партија. А бидејќи сите политички странки се тајно корумпирани, нели? Така стои тоа. Најдобрата партија ветила дека ќе биде отворено корумпирана. Значи не е скриено, вика отворено ќе биде. Сите викаат нема да крадеме, они викаат ќе крадеме. Не, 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 ќе бидат корумпирани, значи ќе примаат по некој карамфилче во џеп. И гарантирале дека нема да исполнат ниту едно од ветувањата кои се однесувале на бесплатни базени, новиот Дизнилен, такви некои работи. И он се кандидира за градоначалник и верува или не, победил. Победил. Токму на тоа дека лажал. Ка се вратиме кај нас во Исланд, што се на друга ситуација. Далеко Исландуште. Кај нас, како е далеко? Не, некои препораки, може би ќе бидат прифатливи за луѓе кои што слушаат, кои што гледаат, а сака да се кандидираат до година. Да си аптекар и да им делиш бесплатни совети на пензионери, пред се на постари пациенти, и да знаеш се за билките. Баба Рада. Добра препорака. Како да станеш најлесно градоначалник? Баба Рада може да биде градоначалник? 100%. Втора препорака. Проаѓа и познат лекар за градоначалник. Кардиолозите се на сцена, како во Охрид. Хирурзите потешко поминуваат. Таков еден неуспешен излет имаше Угриновски. Неврохирург. Трето. Многу лесно можеш да станеш градоначалник ако си глумец, ама не било каков. Стендап комичар не поминува. Најголеми шанси имаат глумци кои се синхронизираат најгледани турски серии. Како што викаше Чора, стендап што беше? Според него фастфуд, не? Фастфуд. Да знаеш фирми кои можат брзо да рушат објекти со динамит или да познаваш бизнисмен кој има голем вол за бутање бетонски зидови. Олете му. Бетон, кога ќе спомнеш бетон за бетонирани некакви. Фирми за асфалтирање улици не е необходно да знаеш, брзо и лесно ќе те научат пронајдат, а можеш лесно и да ги формираш на скриена партнерска основа за време на мандатот. А плюс е, ако предходно некој роднина, баджанак поседува асфалтна база, бетонира и слично. Понатаму, треба да се разбираш одлично во транспорт на ученици, во анекси на тендери, во цеси, и да знаеш каде се набавува најскапиот бренд на нафта. Улични светилки, за предност ке се смета ако си бил на студиски престој во Токио. И седма препорака од мене, да си аболира најмалку еднаш, да бидеш упатен во глобални трговски градби, центри, а не е на одмет некој во фамилијата да поседува менувашница. Мора да си ти од него еден дел, еден батнеш со се мал, еден бакне со сембрал, но зрел. Секој ден си ти под иста среја, куна без лет во воздух смеја, ладна како лед, па бујна како цвет. Стојам долго, долго јас, стојам чудно и без глас,
tome. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77.